За ова прашање кое што се однесува за привремените вработувања. Изминативе седници до нас како советници дојдоа финансиските извештаи и на градот Скопје и на јавните претпријатија. Видовме дека огромни суми, милионски суми на средства се одвојуваат за вработувања преку агенциите за вработување. И од тука, бидејќи ова е проблем не само на локално ниво, туку и на централно ниво, се поставува прашањето зошто мора да се прават вработувања преку приватни агенции, кои што наплаќаат енормни провизии за нивните услуги. Според нашите сознанија, отприлика провизијата за вработување на еден вработник преку агенција за привремено вработување чини околу 10.000 денари, што е прилично голема сума. И, значи, дали овие вработувања преку приватните агенции ќе продолжат и дали можеби во иднина ќе се заменат со вработување преку Државната агенција за вработување, а средствата наменети за провизија на приватните агенции ќе се пренаменат за зголемување на платите на вработените преку овие агенции. Благодарам.